1000 кандидати за пратеници има СДСМ, кои низ соодветна партиска процедура ќе бидат номинирани на кандидатските листи, изјави денес претседателот на СДСМ Димитар Ковачевски. Во моментов тече постапката за номинирање на кандидати на пратеничките листи. Можам да ви кажам дека имаме над 1000 потенцијални кандидати предложени од општинските организации, од кои што 600 имаат поднесено кандидатури и во моментов секретаријатот на партијата работи на комуникација со општинските организации, на првичната, се разбира, селекција, и потоа настапува постапката на раководството, на извршниот одбор и така натаму, кога ќе бидат точно определени кандидатите кои што ќе бидат на пратеничките листи, се разбира и разговори со коалиционите партнери во однос на распределбата на конкретни места во однос на пратеничките листи. На прашањето дали во вториот круг од претседателските избори СДСМ ќе ја добие поддршката од ДУИ, Ковачевски беше без прецизна изјава. Ние имаме многу јасна понуда за македонските гласачи. А тоа е кандидат кој се застапува исто како и нашата партија и нашата коалиција за Северна Македонија, членка на НАТО, членка на Европската Унија. Листата на кандидати за претседатели сѐ уште не е дефинирана, бидејќи рокот трае до 8 март, а условот е тие да соберат 10.000 граѓански потписи. Досега тоа и успеа на Гордана Силјановска Давкова и Стево Пендаровски, чии партии потписите ги собраа за само еден ден. На Максим Димитриевски од Знам, Билјана Ванковска од Левица, Стевчо Јакимовски од Гром, Бујар Османи од ДУИ и Арбен Таравари од албанската опозиција, во вториот круг влегуваат двајцата кандидати со најмногу гласови.